Горат депониите во Кочани и Виница, од утринава екипи на комуналните претпријатија Водовод и Солидарност со градежна механизација истураат земја на местата каде што е најкритично, со намера да се оневозможи пристап на кислород и горење на пластика и хартија. За сега е непознато како депониите се запалиле, но најверојатно се работи за човечка вина, иако не е исклучена ниту можноста за самозапалување поради присуство на органски отпад. Ова не е прв пат депонијата да гори и од неа да се шири густ чад, а регистрирано е дека огнот избувна во неделата доцна навечер, поради што сметаме дека се работи за подметнат пожар од лица кои неовластено влегуваат на депонијата. Веднаш испративме екипа за да го спречи ширењето на огнот, а интервенираа и пожарникарите. Информираат од јавното комунално претпријатие Солидарност од Виница. Од Кочанското комунално претпријатие Водовод исто така потврдија дека нивни екипи интервенирале во локализирањето на пожарот, а има и постојан надзор на локацијата за да се спречи ширење на огнот со оглед што во близина има и неколку викенд куќи и лозија. Двете депонии со својата местоположба и присуство на запаливи материи се потенцијална опасност за поголеми пожари во околината, особено во текот на летниот период, а уште повеќе за загадување на животната средина. Претходно проблеми со палење на депониите имаше и во Берово и Пробиштип.